Пожарот во Негорци е ставен под целосна контрола. За жал, ово што гори, гори во така наречено изгорено место, од сите страни обезбедено, нема каде да отиде огонот. Има пламени јазици од горната страна, сѐ уште дејствува армискиот хеликоптер, но благодарение на овие храбри луѓе од Гевгелиската пожарна, на кој што на помош и притекнале тимови од Валандово, од Неготино ли беше другата единица? Неготино. И од Неготино, пожарникари од Валандово и Неготино со поддршка на хеликоптерот успеа да го стават под контрола и верувам за кратко ќе биде изгаснат. Пожар кој што нагло избил и многу брзо се проширил и ги загрози првите куќи, снимај го ово изгореното. Значи, на некои 10 метри од првата куќа до која што стигнал. Состојбата е под контрола. За жал, имаме неколку тешки пожари на територијата на градот Скопје и на територијата на Велес. На територијата на градот Скопје кон Катлановска Брезница во овој момент дејствуваат два ер трактори и еден полициски хеликоптер. Исто така пожарот над езерото Козјак.